Диви копачи го пустошат археолошкиот локалитет Могила во близина на делчевското село Косово Дабје. Приказните за закопано злато и богатство на оваа локација ги донесе дивите трагачи по скапоцености и артефакти, кои зад себе оставија огромни дупки и непоправлива штета на локалитетот. За нелегалното копање, јавноста, но и надлежните служби ги алармираше еден од тамошните мештани, кој последиците од активностите на дивите копачи ги забележал прв. Пред десетина година имаше диво копање, и тоа беше рачно, а сега ова е ваку посовремено и тоа со баги голем липкер, односно ровокопач, како го викаме ние, е вршено уништување на евентуално да се пронајдат артефакти. Се е веќе тоа завршено. Локалитетот Могила за дивите копачи е интересен во континуитет, а нелегални ископувања таму имаше и пред десетина години. Според официјалните истражувања, на оваа локација веројатно се наоѓа некропола, што е доволна причина некој тука да бара и сокриено богатство. Не знам дали се работи за гробница на некој големец тогашен или е патоказ за тогашните патишта. Важно, сега е уништено и бесцелно би било понатамошно археолошко истражување. Според археологот Перица Синадиновски, кој учествувал во истражувањето на оваа локација, Могила е локалитет кој е постојана мета на дивите копачи. Ова е еден не докрај истражен локалитет околу кој се плетат секакви приказни кои поттикнуваат поединци на нелегални активности и на трајно уништување на Могила. Лично овде имам пронајдено мали делови од артефакти од керамика за кои дополнително треба да се утврди од кога датираат. Истакна Синадиновски. На само десетина километри оттука, во аторот на селото Очипала, археолозите во 2007 година открија погребна бронзена кочија, што ги поттикна дивите копачи интензивно да го прекопуваат овој терен.